она што очигледно е дека голем контингент на гласачи кои до сега гласале за ВМРО или да не речеме давале до вербата, од меѓу 100 и 120 илјади лица, овој пат одлучиле воопшто да не излезат најверојатно, не да гласат за други, пошто ке скоро сите партии, освен кај Алијансата за албанците, има пад на бројот на гласови. Тоа делумно се должи на помалата излезност, што е логично на локални избори наспрети парламентарни, и ке се да се веројатно тоа објаснението за 15.000 гласови помалку отколку во декември. И кај другите веројатно, ама кај ВМРО драстично е над 100.000 гласови се од друга причина. Прашањето е што е причината и до сега слушаме за три можни објасненија. Две се поврзани со претходните обвинувања за клиентелистичко гласање, односно луѓе кои сметале дека имаат бенефит од гласањето за владеачка партија, кои сега решили да не гласат. Втората група кои можеби биле под закани и уцени па се чувствуваат ослободени, ама поменете повеќе третата, односно влијанието на иницијативата за реформи во партијата, односно колку што разбрав, имала активен бојкот, односно повик за бојкот на членството на ВМРО-ДПМН, кои се залагаат за промени во самата партија, во раководството, и на некој начин ова требаше или требало да биде казна за раководството со неизлегување, односно недавање поддршка, со тоа што резултатот и ефектот е гледаме над 100.000 гласови помалку на контото на ВМРО-ДПМН. Прашање од овие три фактори се кој колку допринел во тие 100.000 гласови, но веројатно прилика тие се главните причини за неизлегувањето на досегашните гласачи на ВМРО-ДПМН. И самите декемвриски избори покажа дека она што беше претходно наводи дека има фалсификувани гласови, фантомски гласачи, испадна дека не е така, дека се повтори бројот на гласачи за ВМРО-ДПМН. Се разбира, можеби се уште имало дел од такви гласачи клиентелисти или што биле под притисок или ветување за работно место или слично, или притисок за губење на привилегии, но веројатно никогаш нема да знаеме. Треба посеопфатно истражување за тоа. Па самата кампања и изборниот ден, мислам дека не се разликуваше многу од претходните два-три циклуса кои генерално беа, да е употребам фразата фери демократски, односно можеше да се смета дека резултатите се кредибилни, како што е новиот термин на Европската Унија, и дека нема, како што немаше простор ни на претходните декемвриските за критика како ВМРО-ДПМН ги организирало изборите, сега нема многу простор за критика како новата влада на предводена СДСМ ги организирала. Не сум во тек дали воопшто има приговори формални и во кој обем се, меѓутоа од сите други независни наблюдувачи, од ОПСЕ и од локалните, од Мост, Цивил, излези да гласаш, оценките беа дека генерално помина во многу мирна и фер атмосфера и мислам дека занемарливи се инцидентите. За резултатите кажавме, меѓутоа прашање што ќе се случи сега, односно како раководството на ВМРО-ДПМН ќе реагира на овој резултат и како ќе се реорганизираат за вториот круг, бидејќи ако е точна предпоставкава дека ова неизлегување беше глас против актуелното раководство или казна на актуелното раководство на ВМРО-ДПМН, една можна опција е оставка на лидерот на ВМРО-ДПМН или на целото раководство, и во таа уште сега да се колку толку да се спаси тоа што може да се спаси, бидејќи се уште водат во 6 општини и се мислам во 13 дека имаат кандидат на второ место, значи се уште може да се стигне до некоја бројка 10 на 15 општини освоени. Или дали ќе продолжи бојкотот и во вториот круг, и тогаш мислам дека се во опасност буквално сите, односно најверојатно СДСМ ќе ги, бидејќи се тие две се во најголем број општини соперници, дека СДСМ ќе ги освои, особено Газибабе и Кисела вода. Значи, ако нема битна промена во ставот или однесувањето на ВМРО-ДПМН, дека е можно на бранот на овој првиот круг
да биде до крај победата, односно да сите општини преостанат и ги освои СДСМ. Постојано правиме споредби на она што беше од 2011 на она што се објавува и она што се резултати на изборите. Меѓу другото, бидејќи изборите се единствена можност за проверка на институтите, значи на други анкети нема како да се провери тоа што го сервират, бидејќи ние доста ангажираме испитување на јавно мислење, да видиме кои се трендовите во општеството. Битно ни е да знаеме дали ги бива, така да речеме. И мислам дека во овие неколку години се профилира три кои се покредибилни Емпроспект, Рейтинг и Институтот за политички истражувања ИПИС. Интересно, малку се објавија податоци за овие локални избори. И не би се сложил со првичната констатација или впечаток на сите дека пак се промаши ова разлика кај ВМРО ДПМН. Значи кај другите гледам дека пак барем овие Емпроспект и Рейтинг кои објавија за некои општини дека се прилично точни, односно во рамките на статистичката грешка, со исклучок на надценувањето од сите, значи на ВМРО ДПМН, бидејќи се работи веројатно за систематско неизлегување, односно тие што решиле да не излегуваат на анкети или не одговарале, одбивале воопшто да одговорат, што се случуваше во овој период, или не давале одговор за кого ќе гласат. Така да тоа е дисторзијата на овие избори. Меѓутоа другите, посебно на овие што објавија, ИПИС не објави овој пат, меѓутоа Емпроспект и Рейтинг објави и тие се, освен за ВМРО ДПМН што испадна по многу помал резултатот од колку што беше предвидувано, другите се коректни резултати.